На три кола до крајот неизвесна е трката кои екипи ќе испаднат од Втората македонска фудбалска лига, а која екипа ќе игра бараж за опстанок во второлигашкото друштво. Караорман теоретски веќе испаднат во Трета лига Југозапад. Стружени се на дното од табелата со 15 бодови на своето конто. Во трката за опстанок остануваат Каменица, САСА, Осогово и Тетекс. САСА до крајот има поволен распоред, ќе игра дома против Кожув, потоа ќе гостува во Струга кај веќе отпишаниот Караорман, а во последното коло ќе игра против Вардар Неготино на домашен терен. Осогово до крајот има повеќе од тежок распоред, каде многу тешко ќе му оди собирањето на бодови, а веќе во следното коло може да заврши во зоната за директно испаѓање. Жетварите веќе овој викенд дома ќе играат против ланскиот прволига Скопје. Потоа ќе следува тешкото гостување во Голема Речица кај Арсими, па ќе играат дома против новиот прволигаш Пелистер од Битола. Тетекс до крајот ќе има исто така тежок распоред. Веќе овој викенд ќе игра против новиот прволигаш лидер Беса, потоа на домашен терен против Охрид и во последното коло ќе гостува во Куманово кај Башкими. Ова е распоред на оние екипи кои најмногу се загрозени кога е во прашање опстанокот. Новаци и Победа веќе овој викенд може да стават печат на опстанокот и на последните две кола да немаат причина за загриженост кога е во прашање опстанокот во Втората македонска фудбалска лига.